И ти велам дека од срце те сакам. Јас го сакам другарот Тито. Ја го сакам другарот Тито, оти он за ми се бори. Во мене го сакам да живее многу. Чувствувам извонредна радост, восхит. Се потврдува дека Тито е светски човек. И му пожелувам се најдобро. Страшно сум возбуден како скопјанец што другарот Тито се наоѓа меѓу нас. Мислам дека единствен човек во светот е другарот Тито. Тој е гений.
smelo, tu palice stiskame sve. I treba me čelo, čekori me smelo, tu palice stiskame sve. Kasta ne zbogi, ne sve nije godi, ne nešto povezno. Срикна сум и возбудена и би сакала повторно да дојде во нашиот град. Пресрети сме што се наводја меѓу нас. Горди сме со Тито. Визионер на нашето време. Тито да живее многу долго. Да не води и да е вечно млад. Ова радост што ни е приредува, ми се чини, ни го продолжува животот на сите југословени. Другарот Тито да не живее уште долго, долго и да не води по неговите и по нашите патишта. Не живее Тито! Ние другарот Тито го дочекуваме со радост, затоа што тој достигнал голема храброст зазел во нашата во борбата и затоа ние живееме денеска сретни, слободни сме. Нашиот живот, мислам, денеска е поубав. И затоа тој бдел над нашето детство и ние ќе бдееме над него како што тој бдел над нас. Годни сме и сречни дека последниот гений на 20-тиот век се наоѓа денеска во Скопје. И... Сречен сум што можам да го видам човекот кој целиот свој живот го посвети за мир и слобода на сите народи. Јас сум пресрекна што во нашиот град доаѓа другарот Тито. Тој е борец со кој ние се гордееме. Тито е гордост на нашата младост. Тито е сушна сите ние што сме во нашите срца. Тито е цела Југославија. Ние го сакаме, сите го сакаме, се знае. Тито што сторил за нас сите. И всушност нема зборови да се искажам мојата пофони зборови за Тито да се искажам. Тоа е нешто нај во нашите срца. Ние од младите исто така сакам, од се срце го поздравуваме и му пожелуваме долго и долго да живее и да ше, долго да не води во патот кон со новите денови. Тито за мене е пред се голем како човек, со широко срце, а потоа голем како политичар и светски човек, борец за мир во светот. Што чекате, бабо? Молим? Што чекате? Да го видам другарот Тита. А зошто сакате да го видам? Што е добер многу. Да биде векоитен. За сите, и за мало, и за старо. То мислам. Да има век. И каков човек, и што мислите ви? Го знам ја дека е добар. Стара сум ја. Thank you.
Не можам да искажам својата радост со зборови. Многу сум воодушевена со нашиот другар Тито, бидејќи тој е херој на нашето време. Пречна сум што доаѓа другарот Тито во нашиот град. Овој ден за мене е најголем ден во мојот живот. Бидејќи го видов другарот Тито, имав можност да ствари да го видам од многу, многу близко и не можам да ја искажам својата радост со зборови. Многу сум среќна. Јас прв пат го видов другарот Тито и многу сакам пак да ни дојде. Јас многу го сакам него. Ми сме Титови. Тито е нас. Колку многу го сакаш? Пресреќен сум за тоа што тој дошол во нашиот град да не посети нас сите и другарот Тито, и пресреќен сум за тоа што другарот Тито е учител на сите нас и не води во мир и во слобода. Тој ја издигнал нашата држава Југославија. Другарот Тито не е наш учител, тој се борел за нашите права, за социализмот и ние треба да го слушаме и да ги почитуваме неговите мисли. Рече Тито е наш. Благо! Ова е голем доживеј не само за Скопје, него за сите жители на Македонија и исто така на Југославија. Со големо задоволство се чувствувам кога во нашата средина и на нашите улици во градот го дочекуваме другарот Тито, кој за нас представува еден најголем водач и учител. Сите се радуваме и сакаме подолго да живее другарот Тито. И ние сме воодушевени што нашиот председател со голема љубов и гружа према нашите народи наоѓа можност покрај сите негови големи ангажирања да дојде да го посети нашиот народ. Ја Холандија, Тито добро. За нас другарот Тито е прв човек кој се бори за правда, за мир во светот, за социализам, за самоуправување. Тито е најсаканиот човек во Југославија, тој работи за доброто на сите нас, за самоуправниот социализам, за прогрес. Тито е најголем, најсакан човек за сите нас. Многу не има тука и сите ние мислиме дека секој го сака најповеќе. Јас исто така мислам дека најповеќе го сакам. Тито е за мене како човек генија и па го сакам да дојде да се видиме и сите да го дочекаме. И му желим многу здравје и среќа. Силно, силно. Хајде бе. О, страшно. Дружи, дружи, Тито, дружи, дружи,
да живее и да живее стотина години уште и да, да со неговата работа, со неговото умство, со неговиот идеал да, да бидне и на народот, и на сите, на, на целото братство единство на Југословенскиот народ и на народот си разбира. Му пожелуваме пак да не посети. Тито го чекаме што е најголемиот човек у светот. Тито се е борио за слобода, а ми живееме денеска една највеќа слобода која што може да биде, ја мислим, у другом свету, така у другите држави нема таква слобода. Тито е најубав човек. Тито е сонце слободе. Тито е најсакан човек. Тито го сакаме сите. Тито го сакаме сите и Тито не сака нас. Тито е нашиот учител и нашиот водач. Уна е дуа шум шокун Тито. Тито е наша слобода. За мене ова доживување кое нема заборава. Дали поживе 100 година да живее. И Тито е отече за нас. Како од него нема друг. Најубавен, најдобар човек. И сите го сакаме, сите овде код Југославија, и малите деца, и старите, и сите, за него да не живе 100 и некоја година уште. Тито! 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 Јас сакам него да му подарам веќе убаво цвете. Јас на другарот Тито би му подарил еден букет цвеќе. Другарот Тито го сакам дека ме сака и долго, долго да живе. Ние сме горди што живееме во една ваква Југославија, ќе го следиме Титовиот пат. Југославија е денес една од неврзаните земји носители на ова движење, земја која... Си на другите. Стретни сме што живееме оваква Југославија кој го има за водач другарот Тито. Што требат млади, сегде кај што сни се коват, еве дланки, еве мускули и кради, за да стасам кој да е кад. Хеј, земјо наша најскапа и една, мисла наша
delo conot naš, ti za pota naša ušte žedna, i za pakel ispravena straž, kolku spokoj nosi tvoj do lice, kolku hrabrost tvoj od glas. Heroji, onoj oganu šte silno vo nas gori, i gdje viši silno našte sni. Hej, zemljo naša najskapa i jedna, misla naša delo conot naš, ti za pota naša ušte žedna, i za pakel ispravena straž, volnu spokoj nosi tvoj do lice. Strani, presred ide svetot nov, nov rvicite na slavni partizani, ko da čuvat pušte borben zov. Hej, zemljo naša najskapa i jedna, misla naša delo conot naš, ti za pota naša ušte žedna, i za fakel ispravena straž. Kolku spokoj nosi tvoj do lice, kolku hrabrost tvoj od glas. Oh, no!